во Скопје сончево и топло со мала облачност. Попладне е можна појава на нестабилност со краткотраен пороен дожд. Кога почна една слама да доаѓа од нивија, сите ствари ни тркалаше ни собите, лупава во зидов, поретите, се тоа, кујната, намештао се. Имам насадено само цвекиња, плюс пиперки имав и тоа не е уништено, све не е уништено. Природата нас не гони. Природата е жива и она не гони, она гледа што све се случава. Вика, не е наситно овој свет, дај да го уништам. Ја не сакам да седам скрстени раци, сакам да извадам нешто пари за мене како немам пензија. Животот на човекот таков е. Ќе помине преко многу, многу проблеми, многу неволи, многу убави работи. Таков е животот.